Ја не се чувствувам како гостин, бидејќи ми е втор пат во помалку од месец дена да бидам меѓу вас. Бев и на семејниот ден, така да благодарам што ме поканивте тогаш да бидам дел од семејството, така и се чувствувам искрено да бидам. Денеска сме тука да го одбележиме, да одбележиме новата инвестиција на Кенет, значи 23-25 милиони евра инвестиција, двојно зголемување на бројот на вработените, што е доста важно. И ова е еден дел од целата слика која што во моментот се случува низ државата. Македонија членка на НАТО, Македонија нуди добра деловна клима на компаниите, компаниите го препознаваат, тоа инвестираат. Не само што покажавме дека знаеме да донесеме нови инвеститори, туку знаеме како да работиме, да го искористиме целиот потенцијал на постојните. А Кемет е одличен пример за тоа. Само ке споменам дека во изминативе години и пол, односно скоро две, успеавме да постигнеме договори во вредност од повеќе од 600 милиони евра. И она што е поважно, и се согласувам тука целосно со Андреас, а и сликата денеска покажува што е навистина важно, тоа се луѓето, че овие инвестиции треба да донесат или веќе носат повеќе од 4.500 нови работни места. Тоа се ефектите од новиот концепт на работење кој што го спроведуваме веќе неполни две години и верувате ќе продолжат и понатаму, секако со ваша поддршка. И тоа се вратиме на она што е најважно, тоа се луѓето. Значи имаме она што го очекуваме веќе што се случува, тоа е удвојување на бројот на ваши колеги кои што ќе работат тука. Тука гледам принцип повеќето, да не кажам огромно мнозинство, се млади луѓе, така што тоа исклучително многу ме радува. Нема джендер баланс во салава, така да ќе треба убавка се потрудите следниот пат да има. Меѓутоа позитивно е, тоа не го кажам за негативно секако. Она што е важно е дека покрај вработувањата тука, че имаме скоро 1600 нови работни места искрирани во сите компании кои што се дел од семејството на ТИРС во од почетокот на оваа година. Тоа се 1600 луѓе, 1600 наши семејства кои што ја добиле својата можност, исто како и вас, да заработуваат за еден пристоен живот. Имам инсайдерски информации од самата компанија дека годинава во два наврата, убавка ќе ме корегира дали сум во право, меѓутоа во два наврати платите веќе се зголемени. Дали е тоа доволно? Веднаш ќе кажам не, и ние продолжуваме како и досега, тоа го поставивме како цел од самиот почеток на работењето од пред години и пол. Значи сакаме да ги видиме не само зголемување на работните места, сакаме да видиме и подобро платени работни места. Верувате, ќе продолжиме да инсистираме на тоа пред менеджментот на компаниите и секако ќе обезбедиме целата поддршка на самите компании како држава за тоа реално да се случува. Тоа е ветување кое што го исполнуваме, меѓутоа ќе настојуваме да го исполниме и во наредниот период. Јас ќе застанам тука, доволно зборував секако. Мене ми припадна чест и задоволство да го поканам мојот драг пријател и другар, председателот на владата Димитар Комачевски да ви се обрати. Благодарам и честитки уште еднаш за